На 13. февруари го одбележуваме 74. роден ден на Друштвото на писатели на Македонија. Оваа година празнувањето минува под темни сенки, но за среќа и со силен изблик на продорни светлосни зраци. Сенките пред се се должат на глобалната загроза од вирусот, кој одзеде многу животи и радикално ја измени екзистенцијата, тебе не натера да се прилагодуваме на многу новини, да се среќаваме виртуелно и да празнуваме преку техничките помагала. Но за нас, македонските писатели, уште потешка и помрачна е сенката што се надвисна врз нашиот духовен бит, загрозата од проблематизацијата на историчноста и автохтоноста на јазикот на кој ние твориме и негирањето на вековната книжевна традиција во која и ние го вградуваме нашиот творечки блок. На македонските писатели ниту некој им наложен со декрет да пишуваат на јазикот на кој пишуваат, ниту пак некој може со декрет да им го забрани тоа. Длабокиот исконски порив книжевно да искажуваат љубовта, тагата, болката, радост, да мислат и да чувствуваат на јазикот научен во мајчиното крило, е нешто што никој не може насилно да им го одземе, ниту да го спречи. Се додека создаваме високо уметнички книжевни дела на македонски јазик, и се додека како аманет од генерација на генерација ги пренесуваме книжевните вредности, секаква темна закана самата ќе биде поништена од својата абсурдност. Продорната светлина, која не облева наспроти сите сенки и не радува и при прославата на оваа годишнина на нашата асоцијација, се состои од две компоненти. Како прво, тоа е тој аманет од минатото, сочувувањето на нашата меморија за почетоците на асоцијацијата. За првото основачко собрание на кое за прв председател на Друштвото на писатели на Македонија бил избран книжевниот и лингвистички колос Блаже Конески. Како и секогаш и во овој миг, ДПМ ја изразува огромната почит кон ликот и делото на Конески и се обврзува на трајно негување на неговиот спомен, на неговото книжевно творештво и книжевно-научни и јазични заложби. Годинава е јубилејна, 100 годишнина од неговото раѓање, така што е прогласена за година во чест на Блаже Конески под покровителство на председателот на државата. Во тие рамки и Друштвото на писатели на Македонија ќе организира неколку поетски средби настани со кои ќе го чествува ликот и делото на великанот. Впрочем, ДПМ тоа го правеше традиционално секоја измината година и ќе го прави и оваа јубилејна година и во годините што следат. Втората светла и оптимистичка компонента на нашиот празник е валоризаторскиот поглед врз македонската книжевна продукција во текот на изминатата година, поглед кој по традиција ДПМ го спроведува преку доделувањето на годишните книжевни награди за најдобри остварувања. Иако годината беше во најмала рака чудна, таа сепак покажа дека литературата му е насушно потребна на човештвото. И на глобален план, но и кај нас, во нашето општество, кое многу често и многу лесно, може би лековерно, се етикетира како нечитачко. И квантитетот, и квалитетот на книжевните дела кои пристигнаа на декембрискиот конкурс за традиционалните награди, покажаа и творечки елан, и креативна разнообразност, и поетичка храброст за создавање нови книжевни модели. Од тоа разнообразие, жири комисиите ги избраа добитниците на традиционалните награди на ДПМ за 2020 година. Владимир Плавевски за романот «Боксерот од Ново Мало» ја добива наградата Стало Попов. Даниела Андоновска-Трајковска за поетската збирка «Математичка поезија» ја добива наградата Ацо Шоу. Атанас Вангелов за критичко есеистичката книга «Лирската биографија на Конески» ја добива наградата Димитар Митре. Билјана Сацрбенковска за книгата за деца «Приказни за добра ноќ на мама Ана» ја добива наградата Ванчо Николески и наградата «Мост» ја добива Адем Абдулаку за поетската збирка «Недопеани песни». Во името на членовите на ДПМ и во моје лично име од срце им ги честитам наградите и им посакувам добро здравје и понатамошни творечки успеси. Од здравствено-безбедности причини, плакетите на наградините ќе им ги врачат председателите на жири комисиите Игор Станојовски, Борче Панов, Глигор Стојковски, Весна Мојсова-Чепишевска и Христо Петрески, кои воедно ќе ги образложат и донесените одлуки.
до следниот празничен 13. февруари, кога ќе му се радуваме на 75 годишниот јубилеј на нашето друштво, останува да важи повикот. Колективната меморија и творештвото се клучевите за нашата обстојба и одбранбените бедеми од секакви напади. Да се сеќаваме со почит на минатото и да пишуваме и твориме за иднината. За наградата Стале Попов, годинава одлучуваше тричлена комисија во состав Игор Становски, председател, Трајче Кацаров и Петре Димовски членови. Уште на првиот состанок, тричлената комисија изрази решеност да се раководи исклучиво според квалитетот на делата и при одлучувањето да се заборави на реномето на авторите, како и на своите добри или лоши односи со нив. Комисијата немаше лесна задача и требаше да избира од вкупно 18 дела, кои многу се разликуваа според тематиката, стилот, формата, обемот и сложеността. На изборот на најдоброто прозно дело, комисијата му прииде со сета одговорност, што прилега за една од најпрестижните награди за книжевност во Македонија, каква што е наградата Стале Попов. Комисијата избра специфичен метод на одлучување. Имено, секој од членовите доби задача да состави своја ранг листа од петте најдобри дела. Прво рангираното дело освојуваше 5 поени, второто 4, третото 3, четвртото 2, а за петто место се освојуваше по 1 поен. Членовите класа истовремено, без да имаат време да се запознаат со гласовите од другите членови, за да се спречи евентуалното калкулирање. Сумирањето на гласовите го даде следниот епилог. Најмногу поени, 10, освои романот «Боксерот од Ново Маало» од Владимир Плавевски во издание на Арс Либрис. Второто место го освои романот «Фантомско стапало» од Блаже Миневски во издание на Матица со 8 поени. По 5 бода освоија «Свинга на гневот» од Жарко Кујунџиски од издавачката Куќа Антолог и драмата 9 од Гоце Ристовски, самостојно издание. 4 бода освои новелата «Туѓо тело», повторно од Владимир Плавевски во издание на Арс Либрис. По 3 бода освоија «На враќање» од Фросина Пармаковска, «Лето во кое те нема» од Петар Андоновски и «Витезот и византијката» од Кица Колбе, сите 3 во издание на Или-Или. А по 2 бода освоија «Приказна за трите града» од Митко Маджунков, издание на 3 и «Мирисот на икулата» од Димитар Пандев, издание на Матица. По добивањето на ваквите резултати, комисијата едногласно одлучи наградата Стале Попов да му ја додели на писателот Владимир Плавевски за романот «Боксерот од Ново Маало». Комисијата има впечаток дека «Боксерот од Ново Маало» и се случува на македонската книжевност во најсоодветниот можен миг во годината на нашето досега најголемо меѓусебно отуѓување и оддалечување. Владимир Плавевски не враќа во маалскиот живот на предземјотресно Скопје, исполнет со топлина, човечност внатре во маалото и сложени односи со другите маала. Во Ново Маало вратите не се заклучуваат, а ако тропне некој на порта, тоа сигурно е човек од друго маало. Сакал ли Плавевски да ни пренесе порака, да ни укаже дека заборавивме дека животот е таму каде што се луѓето и дека треба да се живее со нив? Со таа цел ли го издал Романов токму во 2020 година. Нарацијата во «Боксерот од Ново Маало», водена од младиот наратор Владо, е течна, топла и духовита. Овде ни крвиштата во многобројните тепачки, па дури ни смртта, не изгледаат толку страшно. Може би поради лековитата маалска енергија, а може би едноставно поради исклучително лесниот и туку речи младешки стил, во кој Плавевски ни ги опишува судбините на големиот број ликови, којот кој поинтересен, покомичен и позабеган, а сепак секој од нив толку нормален во својата човечност. Ликот на Шуре, боксерот од Ново Маало, во себе ја воплотува маалската еуфорија и способноста на луѓето да му се радуваат на заедничкото, да веруваат дека успехот на единката е наш заеднички успех. Ја чуваме ли и денес таа способност? Романот «Боксерот од Ново Маало» денес не е потребен само на македонската книжевност, туку и на македонското општество воопшто.
сите членови на комисијата во името на Друштвото на писателите на Македонија. На овогодишниот лауреат срдечно му го честитаат за кетувањето со оваа престижна награда. Ко поканувам Владимир Плавски, да дојде да му ја врачиме. Оваа награда многу ми значи, дори повеќе од наградата за роман на годината кој што го се во 2013 година, за тоа што зборува за моето детство во предземјотрес на Скопје. Ако збориме за Скопје, сите ние кои сме стари Скопје, не го делиме Скопје до земјотресот и после земјотресот. Пред земјотресот Скопје имаше друг живот, друга конструкција, после земјотресот се сите тие социјално архитектонски стабилности се пореметила и луѓето се променија. Посебно ми е драго што жири комисијата го ценала мојот ангажман околу обработката на менталната психоанатомија на луѓето од тој период, од предземјотрес на Скопје, за да увидат и оценат колку сме ние денес како луѓе променети од тој период. Тој период за секогаш останува и во душата, еве и во мојот роман «Боксерот од Ново Мало». Почитувани, имам особена чест како председател на жирито за доделување на традиционалната и престижна книжевна награда Ато Шопов на Друштвото на писателите на Македонија да ве известам за резултатите од жирирањето. На почетокот би сакал да потенцирам дека за жирито беше винетно дека македонските поети кои конкурирале со своји поетски книги по конкурсот Распишан од ДПМ за наградата Ацо Шопов, целосно се вложили себе си и својот творечки хабитус во креирањето и ставањето помеѓу корици на своите поетски визии и прекосот кон невиднината и во вакви времења на светска пандемија и криза. Жири комисијата во состав Борче Панов, Любинка Донева и Снежана Стојчевска има навистина тешка задача помеѓу сите пристигнати книги да ги изберат најдобрите 5 поетски книги, за потоа од нив да ја изберат книгата која ја доби наградата. Во потесниот избор за најдобри поетски книги за наградата Ацо Шопов на ДПМ, жирито едногласно ги избра следните наслови: Математичка поезија од Даниела Андоновска-Трајковска, Тревога од Иван Додовски, Од исто тесто од Бранко Цветковски, Град од Иван Джепаровски и Компјутерска поезија од Славчо Ковиловски. Исто така, едногласно, жири комисијата за најдобра поетска книга за наградата Ацо Шопов за 2020 година ја избра поетската книга Математичка поезија од Даниела Андоновска-Трајковска. Образложение за наградената поетска книга Математичка поезија. Математичка поезија од писателката Даниела Андоновска-Трајковска е дефинитивно нешто ново во македонската современа поезија, по поетскиот манир кој протежира една особена и необична точка на перцепција на поетскиот флуид, создавајќи еден лирски јазик во јазикот на математиката. Лирските мотиви во математичка поезија се остварени низ една повеќеслојна поетска структура со математички признаци кои ја раскажуваат бескрајната приказна на човекот. Даниела Андоновска-Трајковска со вешти и едноставен поетски јазик анимира геометриски форми за да ги прикаже човечките слабости и доблести, тоест дека денес се живее само на една права и дека најчесто луѓето се темење на триаголник кој цел живот се обидува да ја задржи формата. Дека времето е круг, а луѓето заточеници на своите остри агли, но таа ни ја предочува и нашата вистинска природа и ни ја покажува и линијата на животот
и сваќаме дека сме од сички кои се продолжуваат на двата краја. Дека рамно краки од триаголник станува дом, а цел живот градиме прави агри по кои тече нашето време. Та исто така креира поетски множества, аритметички операции, формули за пресметување коефициенти за поврзаност на варијабилите на животот. Но во секој миг математичкиот јазик во оваа книга се трансформира во поетски јазик. Овој лески математички јазик е стегнат и поливалентен и на еден необичен начин да ја враќа суштината на животот, посочувајќи дека животот не се само факти и бројки кои спротивно на очекувањето не придонесуваат за нашиот развој, туку само не обезличуваат и отуѓуваат. Та се посветува на животот, форсирајќи го тој поетски јазик кој допира до секој читател. И во таа смисла математичка поезија ни зборува за животот во кој единствената константа наспроти хаосот е хармонијата на елементите кои го градат овој свет и се подредуваат по системот на Фибоначиевата низа и божествената пропорција што создаваат музика и поезија. Поетесата Даниела Новска-Трајковска во математичка поезија никогаш не ни е покажува страната во која е содржано премолченото, страната со зборовите кои што ни лептат над глава како облачења над дробната црта или над куќата безгласни жици. Но затоа пак одеднаш ни кажува за сите нешта кои сакаме да не ги оценат. Сите овие, но и многу други особености, кои читателите сами ќе си ги откриваат читајќи ова изворена необична книга, беше одлучувачко за комисијата да утврди дека оваа книга се изделува од сите останати и едногласно одлучи да ја додели наградата Ацо Шопов за најдобра поетска книга за 2020. Во овој убав миг би сакал да ја повикам наградената писателка Даниела Андоновска-Трајковска да ја прими наградата од Друштвото на писателите на Македонија, наградата Ацо Шопов за најдобра поетска книга. Погледнете. Свесни сме дека живееме во едно стерилно време на физичко дистанцирање, време во кое се обидуваме да си го вратиме тоа што е наше, а сепак да не се изгубиме себе си во тоа оддалечување од другите. Време во кое повеќе од секогаш човекот има потреба од уметност, култура, односно поезија, поради која остануваме отворени во духот, мисловно, емоционално и социјално ангажирани и постојано во интеракција со другите во нас и другите надвор од нас. Затоа сакам да изразам благодарност до председателката на Друштвото на писатели на Македонија, професор доктор Сонја Елзесер, и во исто време да ја упатам честитки за успешно реализираната годишна програма на Друштвото и покрај променетиот начин на функционирање на сите сегменти од обштеството во време на пандемија. Благодарност упатувам и до комисијата за додобување на оваа награда во состав Борче Панов, Любинка Донева и Снежана Стојчевска, и секако за издавачот на математичка поезија, а тоа е Центарот за култура и културолошки студии, односно професор доктор Лорета Георгиевска и професор доктор Мишел Павловски. Наградата Ацо Шопов, како највисоко признание за поезија што го доделува ДПМ, е од големо значење за мене и тоа пред се како обврска и кон мене самата, но и кон потенцијалните читатели и сите мои културни предци, бидејќи неја ја добиле автори кои оставиле траен белег и во македонската, но и во светската книжевност. На крајот ќе се запрашаме што е песната. Песната е сезнаечка и се присутна, но треба да се наслушне, бидејќи постои тогаш кога не е создадена. И во тоа се состои магијата и убавината на создавањето. Да се даде на светот нешто што е доволно само по себе, нешто што е се во едно, естетика, идеја и емоција, и да се ослободи во просторот на идеите во кои песната станува мотивиран актант, носител на предикација, со бесконечна можност на импликации врз читателот. Се надевам дека и мојот скромен придонес во поезијата, еден ден ќе биде песна доволна сама по себе, бидејќи делото е тоа што останува, како културен печат кој оживува во синхронијата и диахронијата на човековото постоење. Благодарам.
На конкурсот распишан од Друштвото на писателите на Македонија за наградата за литературна критика и есеј Димитар Митрев за 2020 година пристигнаа вкупно 12 книги, од кои две книги беа повлечени на страна на авторите. По одржаните работни средби, комисијата едногласно реши наградата Димитар Митрев за 2020 година да ѝ биде доделена на книгата «Лирската биографија на Конески» од Атанас Вангелов. Делото «Лирската биографија на Конески» е монументална херменевтичка студија која преку брилјантно, надрешно, длабинско соочување со срцевината на творечкиот феномен на Блаже Конески го открива лирскиот извор на неговиот раскошен творечки опус. Преку неговата лирска биографија на Конески откриваме некој друг, досега непознат, внатрешен Конески, кој Вангелов успева да не го растолкува, а преку него и да не растолкува и нас. Ова е дело со моќни научни аргументации, дело со стабилни пореки кои го осветлуваат повеќеслојниот опус на Конески. Ова е триумфално моќна критичко-теориска книга, која за свој јазик ја одбра херменевтиката како уметност на научно толкување од највисок ранг. Преку лирската биографија, Конески се открива како врвна метонимија за сите нас како култура, со се што е најдрагоцено и најзначајно во неа, јазикот, речта, творештвото, традицијата, историјата, но и иновацијата, обновата, раѓањето и прераѓањето. Преку ова дело, Друштвото на писателите на Македонија го удостојува критичко и систичкиот зафат на Вангелов, кој маестрално го толкува грандезниот творечки опус на Конески. И тоа токму во годината на епохалниот Конески, на 100 годишнината од раѓањето на великанот. Така може да се роди и се води софистицирана пелемајсторска херменевтика за најстрогата македонска песна, која води разговор моќен не само со светската поезија, туку и со светската наука и култура. Жири Гликор Стојковски, Кристина Николовска, Елизабета Бандиловска. Драга Атанас, да се биде член на ова жири беше обврска се разбира, но и привилегија и чест. Како што и привилегија и чест овој момент кога ти ја врачувам наградата, честитајќи ти уште еднаш на наградата и на книгата, но и благодарејќи ти на прекрасната книга од името на сите писатели на Македонија. Благодарам. Први би сакал да кажам дека сум многу благодарен на жири комисијата со предзетот поетот Григор Стојковски, професор Кристина Николовска и универзитетскиот професор Елизавета Стојчевска, кој изразија доверба на оваа книга, прва од мојата трилогија посветена на Конески. Втората е посветена на научната и историографска литература на Конески, се вика критиката на Конески, и третата прозата на Конески, кој се надевам дека ќе излезе печат во текот на оваа година. Сакам да се заблагодарам на писателот и професор Венко Андоновски и на Андреј Стојановски, кои објавија веќе обсежни критички текстови за оваа книга, едниот во Нова Македонија, вториот во Слободен печат, и се разбира на издавачката куќа Слова, што ја објави оваа книга, односно на Министерство за култура, кој финансиски го подпомогна ово издание. Би сакал уште да додам дека за мене беше на извесен начин предизвик да ја напишам не само оваа книга, туку и следниве две кои треба, како што реко, да се појават во текот на оваа година, затоа што имам чувство на огромен долг кон основоположникот на нашата уметничка литература, заедно со Коста Рацин се разбира, и наука за јазикот, чиј придонес е огромен и кој и натаму ќе биде голем
предизвик за нашата научна и теоретска мисла, како за литературата, така и за јазика. Уште еднаш, голема благодарност за сите. По конституирањето на Комисијата за доделување на наградата за најдобра книга за деца, Ванчо Николески, на Друштвото на писатели на Македонија, по состав. Весна Мојсова Чепишевска, председател, Мишел Павловски и Игор Крајчев, членови. И по предходно договорени принципи за работа и жирирање, се одржа неколку средби и сите беа надалечина онлайн на Zoom платформата. На конкурсот на ДПМ за наградата Ванчо Николески пристигна 13 книги објавени во 2020 година. Се констатираше дека книжевноста за деца се развива во убав правец и дека и познати и млади, нови автори покажуваат сериозен пристап кон пишувањето книжевно за деца, а тоа резултира со убава понуда од поезија и приказни за деца. Пристигнатите книги се пишувани со едноставен, разбирлив и игрив јазик и имаат убава скриена поука. Добар дел од нив оперираат и со традицијата, македонската и европската, и водат диалог и со другите уметности. Во тој поглед треба да се истакне дека книгите за деца многу напреднале, особено на полето на илустрацијата и дизајнот, така што новата книга за деца од македонски автори е привлечна и убава за сите сетила и визуелно го привлекува денешното современо дете. Сепак, како заклучок, ја издвојуваме и констатацијата дека се уште немаме вистинска заинтересираност да се создаваат приказни, раскази и романи за млади или популарно кажано за тинејџери. И затоа треба на тоа поле да се охрабрат авторите. По широка дискусија, членовите на комисијата во состав Весна Мојсова Чепишевска председател, Мишел Павловски член и Игор Крајчев член донесоа едногласна одлука. Наградата Ванчо Николески да ја добие книгата Приказни за добра ноќ на мама Ана од авторката Билјана С. Црвенковска. Образложение. Книгите за деца не треба само да забавуваат, туку и да подучуваат, да му помагаат на детето полесно да расте и порасне, и по-соодветно, и по-отворено, и по-храбро да се соочува со сите прашања и дилеми што ги носи самиот живот, семејството, заедницата, другарчињата. Приказни за добра ноќ на мама Ана на авторката Билјана С. Црвенковска од серијалот книги и видеа Светот на Биби се пет најсовремени сказни за добра ноќ. Оваа книга на убав начин се обидува да ја врати традицијата на читање приказна или сказна пред да замине детето во светот на сонот. И наместо испраќањето в кревет да биде само со банално кажување добра ноќ и бакнување во умното мало главче, приказните на Црвенковска посакуваат да се врати стариот ритуал на читање приказна сказна за добра ноќ. И како таква, таа е наменета за сите деца, кои пак ќе бидат родители на своите деца, но и за сите возрастни што забораваат дека некогаш и тие биле деца. Црвенковска, поигрувајќи се и со матрицата на сказната, и со матрицата на митот, дава преубаво четиво за сите. Една приказна мора да го забавува и да ја потикнува љубопитноста на детето. За да му го збогати животот, таа мора да ја потикне неговата фантазија, мора да му помогне да го развива својот интелект и да ги објаснува своите чувства. Мора да биде во согласно со неговите ставови и стремежи, но мора и во целост да ги признае неговите тешкоти, истовремено укажувајќи на решенијата на проблемите што го вознемеруваат, како што во овој случај е самото заспивање. Накусот, приказната треба во исто време да биде поврзана со сите аспекти на личноста на детето, а тоа изворотно го постигнува авторката Билјана С. Црвенковска преку петте приказни. За малото еднорогче Алфеј,
кој летајки на шарените облаци успева да стигне безгрижно во земјата на соништата. За тврдоглавиот диносаурус Даро, кој заради играта не сака дури ни во најголемиот замор да му се предаде на сонот и спокојно да заспие. За малата сонлива самовила Луна, која е далеко од својот самовилски град и заради тоа не може спокојно да заспие. За сонот на бебето Змеј и на крај, за самата Биби, која, иако сите спијат, некако не може и не може да заспие. И која едноставно, само преку разговорот со Сончок, кој доаѓа од земјата на соништата, успева некако да влета во сонот. Така, децата, слушајќи ги овие приказни, може, како што пишува и самата авторка, да отпатуваат во земјата на Сончок и притоа да не стануваат од своите кревети. Едноставно, тие треба само да потонат во своето меко перниче, да ги затворат очите и да се отпуштат. И патувањето може да започне. Литературата за деца има таква мог и креативност да го разбуди и детето во возрастниот читател. Читателите возрастни и читателите деца се поврзуваат преку литературата затоа што секој возрасен човек во себе го носи детето, а секое дете е татко на човекот. А книгата «Приказни за добра ноќ» на мама Ана од авторката Билјана С. Црвенковска е книга со приказни што треба да действуваат приспивно и за едниот и за другиот, да го успокојат и едниот и другиот. Еве, имам чест денеска да ја врачам наградата на авторката Билјана С. Црвенковска. Билјана, повели, ова е наградата што тебе ти ја врачуваме, Ванчо Николески, за најдобра книга за деца за 2021. Честитам од срце, Билјана. И те потикнувам и понатаму да продолжиш, еве наредно може да биде некој роман за млади, за тинејџер. Да. Фала многу. Јас многу кратко ќе се заблагодарам. Не сум многу по зборувањето, не успевам да се снајдам со зборување, се повеќе вака со пишувањето да речам. Многу ми е мило што ја добивам наградата Ванчо Николески, бидејќи сум член на друштвото само 2 години, значи сум уште во тие младите автори. И благодарам многу и се надевам дека ќе се пишуваат повеќе книги за деца, дека ќе се охрабрат авторите повеќе да работат за деца. Многу ми е драго, тоа всушност сакам да го кажам. Многу ми е драго што некои од овие автори кои што не пишуваат за деца, еве на пример Владимир Мартиновски, што почнаа да го прават. Тоа и се надевам дека и другите ќе се охрабрат еве да пишуваат повеќе за деца. Благодарам. Жири комисијата во состав Христо Петрески председател, Деовина Керлуку и Лейла Шериф Емин членови, на онлайн состанокот одржан на 25 јануари 2021 година, по претходни контакти, разговори и консултации со мнозинство гласови, одлучи наградата Мост за 2020 година на Друштвото на писателите на Македонија да му се додели на Адем Абдулаху, писател од Тетово, за книгата Недопејани песни. Книгата Недопејани песни е издание на Убери Плюс или во превод Виножито Плюс од Тетово, а објавена е во библиотеката Мостови. Таа содржи вкупно 35 песни, објавени на македонски јазик и 8 песни, препејани на англиски јазик, или вкупно 43 поетски творби. Инаку, изданието е поддржано од страна на Министерството за култура на Република Северна Македонија. Песните не се поделени во посебни циклуси, туку прават една и единствена заедничка целина. Во средиштето на книгата, на тематско-мотивски и стилско изразен план, се љубовта и лириката, односно топлата и кревка, човечка душа, исполнета со страдања и болки, грев и гнев, надежи и стремежи, порив, страст и немир. Всушност, преку искрени пеења и суптилни емоции, се отвораат и откриваат повеќе универзални подрачја и пораки.
Ова не се стихови, туку мојата душа пее поетот Аден Абдулахо. На едноставен јазик, со недвосмислена и јасна мисла, на директен, конкретен и доживеан начин, сублимирајќи ги своите доживеалици, слики и размисли, најчесто во стилизирани јадровити форми во вид на лирски поетски минијатури. Негови се вечните и космополитски сфери. Љубовта, животот, општеството, односно човечката заедница, културата, уметноста, современоста. Поетот Адем Абдулахо се залага за доброто и добрината и убавото и убавината, наспроти крдото и лошото, но и за човечноста и хуманоста, солидарноста и заедништвото. Неговата книга, Недопеани песни, треба да продолжи да се допева и воспева, но и да се чита и препрочитува, а неговиот досегашен поетски, преведувачки и научен ангажман и резултат треба да се обнародува и почитува. А сега го повикувам почитуваниот автор, поетот Адем Абдулахо, авторот на неговата книга «Недопејани песни», да ја прими наградата МОСТ, награда која е високо признание за градењето мостови, на пријателство, на соработка, на размена на идеи и пред се размена на творештво. Адем, нека ти е со среќа, нека ти е честита оваа награда и да те инспирира и понатаму за нови книги, за нови награди, за нови признанија. Поведете. Благодарам на Комисијата на Друштвото на писатели на Македонија. Благодарам за одлуката што одлучиле да ми ја дават ова награда, МОСТ. Наградата МОСТ. Токму во песната се зборува за мостови, градење на мостови, градење на творештво и за меѓу човечки работи и соработки и сето тоа. Ова награда е значајна бидејќи се доделува од една висока институција, како што е Друштвото на писателите на Македонија, и мене ми значи многу. Ќе продолжиме да работиме во тој правец, ќе работиме, ќе соработуваме и ќе преведуваме и така да создадеме уште подобри, уште поквалитетни и уште посовршени творби и раскази, и песни и сето друго. Ви благодарам многу.